На крај, дозволете ми да подсетам на уште една многу важна можност, што се отвара со што поскората ратификација на овој предлог закон. Тоа е можноста граѓаните да се изјаснат за својата иднина. Можност која ќе им биде дадена на есенскиот референдум. Благодарам. Благодарам и вам. Почитувани колеги пратеници, донесовме кодекс на однесување и мислам дека најнесоодветно благодарам на реакцијата. Констатирам дека предлогот на владата е усвоен. Бидејќи собранието одлучи законот да се донесе по скратена постапка, врз основа на член 171 став 1 од деловникот на собранието ги задолжувам Комисијата за европски прашања како матично работно тело и законодавно правната комисија да расправа по предлогот на законот. Подражувате неделовничка процедура, подражувате незаконска процедура, подражувате неуставна процедура. И ние како пратеници од ВМРО ДПМН нема да учествуваме во оваа правна лакрдија што вие ја подражувате во собранието на Република Македонија. Благодарам. Барам, се извинувам, само уште секунда. Барам еден час пауза.